i dobre dojdovte. Ментално е, чека да видам, 2:23. Днеска е Колен, бабник. В този момент им го честитам на сите християни празник. И аз съм голем, имам веки 16 години, ама все пак ми е мера. Да одам на Колен, односно ја нема да зем, туку само ќе снимам влог, а ќе идеме со помали деца, ќе биде со мене Кико, када се надам дека ќе уживат, сега ќе идеме до кој Кико и после ќе одиме на Колен. Сара. Како си помина за бадниковниот оган? Еве сум до него. Ама не, бадников е домакински. За сгасам? Стативот ми е од Дамјан Петрушевски. Не знам кому беше каналот, ќе оставам тука негде. Дајмо. Како? Дајум. Дајум, не знам брат. Така да, тоа е тоа, сега чекам овде да дојде 4 сати, како да дојде и да одиме на Коледа веќе еднаш. Добърче, не ме нервирай. Добърче, не ме нервирай, даде. Дей, бе, шо и на дете ке беше? Хай, Кирт, са да ви ме кал се подготвя, ова може ми обясни. Овакото, я сега че ви да правам кафе. Овакото, супер кафе, 10 кафе, 3 лет до класик, да шо 10 класика бъде. Ти, не дека си будал, ама доволко. Хайде, шлапен ли. Зашо брат ме заебава фул? Сакаш млеко? Ладно. Давам млеко. Айде, стай малко. Ти ба, да правиш тулумба. Абе бе и ти. Не е за заебава. Я и ти ме чистуя. Ти ме? Не, бе не. Кое са за мен? Това са шкорпия. Ти ша? Шкорпия. Кай гледаш шкорпия, бе ти си? Ало? Чекай. Това са шкорпия. Значи, не веке се нервирам, кога ќе видам дека на Колед идат некои коштапљери, шо идат само за да соберат бомбони. Не, најбитно пари да соберат, брат. Идат по куќи кај шо знаа дека даваат луѓето повеќе. Тоа се најчесто некои попови, што така повеќе даваат пакетчи. Никогаш не сум одел ради тоа на Колед, дури у најзабутаната куќа, најмалечката што се вика, најсиромашна што изгледа. Ќе отидам таму колку да ги зарадувам луѓето дека некој им дошол на врата. Шо знам како е да не ти дојде никој на Коледе, бидејќи ние сме таква околина кај што нема многу куки, нема жители, нема осветлување. Еден апел до помладата генерација, кога мислам на помладата, не мислам на нашата тинеджерска, туку на тие што се уште помали, да одат, дури се помали на Коледе, бидејќи послем ќе не можете, послем ќе им биде жал. Што мене ми е жал за неколку години што ги имам пропуштено, што не бев на Коледе. Тоа е тоа главно, не одете за да соберете нешто, туку одете за да се дружите. За да го направите адето, што се вика, како што правеле нашите предци. Ова беше многу силно, брат. Добро, бе, не ме. Бе, не ме снимай да ти. Идам кучета, што е сега? Ке спиеш? Ке спиеш? Не, не, е сега, е, готово. Добро, стајате ова. Айде, стани, Кико. Немој да заспиеш, айде. Абе, сега ќе излизам на турке, се расвам и задладно. Ќе ме пресечам. Кирца, айде ме, брат, ради да ме. Кико, абе, айде, ке спиеш, после не стани. О, брат, не може, дай ме, шо ке ти правам че да ги? Айде. Не, мене ми се спие од рако лезу. Ајде, ајде, излагам, ајде. Ајде. Сара! Си имаш успана, бе, мрдната. 4:40 е само, сано е. Каснеш? Да, значи јас аларм не стам 6. Алармот не ми ни цкуми. Јас сум се крио. Јас сум се крио. Ај, Сара, ке се спремиш, брат? Не. Те чекам со Кироната. Расуни се. Расуни се, брат. Кажи го првиот спечаток за Коледа. Ужасен, касно. Ти, Кико, првиот спечаток. Ајде, ме ќе спием од тебе. Што, Коледари ќе бе в тебе? Ајде, Коледари, како е? Ајде, Коледари, Коледари, дай да те... Онде таму има Коледарчиња, што не чека. Ја чувствуваме таа вадникова магија. Воле да беше тоа, мене иди на мисла. Ние само студот во коски влезем, а мислата ми иде на мојот плав кревет со моите теѓе пижами.
И одавна се не осечен овака коледарски. Лани не бев, се успав, така нешто беше. И така. Штерно снимање во. Коледари! А, джерумики. Идемо се, надвор там. Оваја година не дава. Ексма! Пана погрене, утешка погрене, дете се мати, баба го хвати, за четири јајца, за четири јајца, за четири јајца, за јајца, за јајца, за јајца, за јајца, за Значи, од толку што снимавме, дори луѓето ја заболежија мојата добрина и тоа дека сакам да го прикажам видеото на цел македонски народ и ми дадоа бомбончиња, фала до бабата, не знам како сикаше девојчета, ама фала до бабата што ми даде бомбончиња, ова ќе му куражи за повеќе да снимам на јутуб. Не знам шо би рекле старите. Добриот збор, железни врати отвор. А? Ова е добра. Чилик, чи чилик? От железара. Да бе, немаш ти брани. Брате, шо да брани аз? А, то чека си. Сара, ајде ми се лига, ќе те вратам дома. Колете утре Божи, ке колеме теле, теле ви калеле, не колете мене, ке ви дадам пита да јадете си, те колете! Ами сте, чао! Чао, море!